Znači, danas kad potpišavamo memorandum, to je jedno od najaktivnijih, verujem, među najpoznatijih združenja inicijativi Doniraj kompjuter. Celta nije da počnemo zajednička soravotka. Naša, da kažem, našite studenti, našite infrastruktura da je stavime vo sinergije s ova inicijativa i se nadevame ke pomogneme уште повеќе донации на право место со оваа опрема. Мислам дека ќе биде од бенефит и за нас, као за нашите студенти, бидејќи тие ќе имаат простор каде што ќе можат и да обезбедат обштествена одговорност, односно некаква обштествена одговорна активност, но истовремено и да научат за многу реални проблеми во сервисирањето на таа опрема. Прво морам да кажам доста возбудени што универзитетот испадна за време со работка заедно. Што знае, Донир компјутер уже 6-7 години постои и се дорадиме на не секој начин прво да добиеме донации. У последно време пробаме да се шириме инфраструктура, да најдеме повеќе соработници со кои што нели уште поуспешно, че ја споредуваме целата наша инициатива што почнавме пред тоа време. Цела наша мисија е да на еден начин собереме и уште повеќе донации, а на друг начин е да инспирираме што е можно повеќе млади луѓе да се вклучат во целата таа работа, да научат нешто. Пред се нашата инициатива е забавна, но во последно време даваме акценти на едукативниот карактер на Донира компјутер. Така да од тука натаму се надам дека соработка ќе ја шириме на повеќе полиња. Значи ние во последно време правиме доста соработки со повеќе инициативи слични на нашата од цела држава. Ова со Штип ни е, како да кажам, црешка на торта. Да, сметаме дека повеќе студенти кои што ќе се вклучат, едно е што, значи, ќе се научат на таа IT технологија како да сервисираат, како да поправат, а друго ни акцентот што го ставаме на хуманитарниот карактер, кој што не е нашата иницијата се заснова. И од тука натаму да знаат дека со секоја, значи, со секој поправен компјутер, со секоја извршена работа, среќа некое семејство кој што е не било толку среќно да купи компјутер. У ствари никогаш не очекував дека некој ќе седам со ректор у канцеларија и да разговарам за соработка со тоа што го правам, нели? Ова, да, нормално ги надмина сите мои очекувања, со тоа што на некој начин па гледам и како нешто нормално. Донир компјутер се претвори во една, како да кажам, некоја искрена надеж на низ цела држава. Значи 99% од луѓето што ја следат цела инициатива, што не следат нас, знаат што правиме, знаат зошто го правиме цело тоа и не поддржуваат на голема.